Кога блогерка, маркетинг директор и професорка ќе се соучат со средношколци на тема младите и онлайн конзумеризмот, резултатот е отворена, динамична и провокативна дебата. Во краткото запознавање... И се што правев го, нели, фотографиите ги постирав на Инстаграм и тоа беше баш го правев за мене, за да си ги имам тие некој мини албум. Следуваа неколку факти. Ако не си активен, ако не си вклучен таму, едноставно не можеш да ги следиш промените, случувањата. Во маркетингот има едно правило кое што вели, ако не знаеш што се продава, најчесто ти си производот. И дебатата почна. И дури лажеме дека сме некаде, само за да ни ријакнат и кажат да, браво, леле, како си таму, а у ствари седиме дома. Јас сум скрос против тоа дека треба сите 36 када носиме, затоа што има и до 44 во продавница. Че не мора сме сите згодни, не мора сме сите најубави, туку треба сме свој. Не пагете у тие трикови дека инфлуенсери, твитерджи, тоа се единици луѓе и особи кои што имаат единица количина на знаење кое што е корисно или некорисно. Кога ќе почнете така да ги гледате работите, ќе се пикирате 10-15 точки у кои што може да се рефлектира тоа што вас ви интересира и да добиете знаење. Како тоа вреди 60% од твојот приватен живот да го споделуваш на Инстаграм? Дали воопшто вреди тоа да го направиш? Значи не ставам дур спијам нормално, меѓутоа тие некои ручаци, средби, шетања, авантури кои што ги имам, кои што се интересни, представа на која одам, кој филм го гледам. Имам некој баланс дека, нели, се изложувам на публиката, меѓутоа на крај на денот и приходувам од таа работа за да можам да функционирам. Уред од 15 сантиметри влие на сите нас на најлош можен начин. И поред сите тие работи што ги знаеме, колку лошо влијат, зошто лошо влијат, никој не прави ништо за да го спречи тоа. Точно ова инстант комуникација се посериозно влијае и на она што го работиме на часовите, големи дела не се читаат. Со еден клик може да најдат 300 и повеќе верзии скратени на таа книга. Што е со повозрастните генерации и како тие може да бидат повеќе информирани за социјалните платформи? Мислам дека мајка ми и татко ми се навлечени на Facebook на мене. Ја некојаш ги гледам моите ставаат лајкови на ствари што ми е срам и се ја модна како тргај го таа таму. Црно-бели заклучоци не се донесоа, но сите се согласија дека треба да се филтрираат информациите кои се добиваат на социјалните мрежи. Мислам дека оваа дебата беше исклучително важна затоа што мислам дека беше отворање на очи за многумина од нас и многу ми е драго што бев присутна. Настанот кој го организираше Институтот за комуникацијски студии во рамки на неделата против лажните вести е дел од проектот Писменост за вести и дигитална писменост, финансиран од Европската унија.